Его трипот кој беше основна карактеристика на долгогодишното владеење продолжува да го полни персоналното досие на ликовите кои изгледа сѐ уште не можат да се соочат со сопственото поведение во блиската историја, па си умислуваат дека нивната судбина не се темели на начинот на кој се однесувале, туку на заговор, според кој во нивната решетка се крие клучот за македонскиот излез од балканската зандана. Значи, по секоја цена се брза, се прават тешки, крупни преседани за да се донесе една судска одлука во исто време или приближно време кога треба Владата на Република Македонија, СДСМ, да направи еден чекор кој што очигледно се оди кон промена на името по грчки терк. Во сличен формат, но со поспецифична содржина поради потребата со препознатливиот директен популистички стил да го долови својот политички егзибиционизам, партнерот кому почнува да му се одмотува свилениот гајтан, се надмина себе си во предлозите за избор на нови санкции со кои треба да се казнуваат сторените злодела. Ако докаже дека општина Карпош должи 18 милиони евра, јас ќе се обесам на првата пандера. Ако тоа не испадне така, од него барам млати, нема потреба да се беси, доволно е од дома до општина Карпош да прошета гол. Такви ќе останат земјоделците ако не се преземат очекуваните мерки, оти нив не ги засегаат крупните прашања, туку секојдневната егзистенција која понекогаш е осудена да се остварува во правци кои се спротивни од генералната насока кон која е упатена државата. Да не се правиме многу политичари, значи дајте да најдеме сходно зелката да патува за Русија, да најдат средба со амбасадор руски и да може да се отвора пазарот. Во меѓувреме, на тезгите на владата се поставени политичките кои се предмет на продажба. Дел од нив оценети од купувачите како продукти чиј квалитет не одговара на бараниот, ќе мора да бидат отстранети, иако главните пазарџии во изминатите 15 години очигледно одбиваат да менуваат глава за глава, па бараат од сопственикот, тој, во нивно име, да се откаже од сопствениот ќар. Tani unë nuk jam tregtar i Bitpazarit, a do lejoj një ministri, a s'do lejohet një ministri. Unë e thashë, unë në tezga nuk punoj. Можеби затоа претходните сопственици на тезгата се решени повеќе ниту гајбите да не ги делат со препродавачите. Базирајќи ја структурата на пазарот строго на национални производи, без мешање на продукти од друга сорта, тие упатуваат јасна порака до оние што тврдат дека не се накупци или прекупци, а би сакале повторно да бидат во игра и да се пазари и од нивната стока. Ве оставивме да комуникацијата со албанците остане само од страна на ДУИ и да сите грешки кои што си ги имате внатре, си ги знаете, не би ги коментирал, да ги покривате со ВМРО-ДПМНЕ. Тоа веќе нема да го дозволиме. Нема да дозволиме ВМРО да е црн ѓавол помеѓу албанците и нема да дозволиме да е оправдување за неуспесите на ДУИ. И на крајот, за тоа дека не постојат ниту ангели, ниту ѓаволи и дека никој со никого веќе не може да се покрие. Е, тоа е саботажа нека. А, саботажа. Браво. Скопје и Атина, Белград и Приштина. Времето за саботажа истече.